Хуманитарната акција нема да заврши во текот на денешниот ден. Просториите на Обштинската организација на Црвениот крст и во наредните денови ќе бидат отворени до 21 часот за граѓаните кои сакаат да донираат за настраданите жители од плавените подрачја во Србија и Босна и Херцеговина. Помошта треба да се состои од конзервирана храна, храна за бебиња, постелнина, негазирана вода и средства за хигиена. Обштинската организација на Црвениот крст апелира до граѓаните во овој момент да не донираат стара или нова облека, обувки и лекови. Оние граѓани кои нема да можат да ги донираат средствата во текот на денешниот ден, ги известуваме дека истото можат да го направат во текот на целата оваа недела од 8 до 21 часот во канцелариите на Обштинската организација на Црвениот крст Прилеп, која се наоѓа во близина на Обштинскиот суд на улица Јоле Андоновски, број 5А. Исто така, од страна на Обштинската организација на Црвениот крст Прилеп, ве известуваме дека на населението од настраданите подрачја можете да му помогнете и со парични средства. Оние граѓани кои сакаат да донираат парична помош, истата може да ја уплатат на жиро сметката на Фондот за солидарност на Црвениот крст на Република Македонија во Комерцијална банка, како и преку донирање на 100 денари со повик на телефонскиот број 143-400 на сите три мобилни оператори. За поплавените подрачја во Србија и Босна и Херцеговина своја помош понудија и жителите на општина Долнени, а во хуманитарната акција се вклучија и жителите на општина Кривогаштани, кои веќе имаат поставено 12 пунктови за собирање на потребна помош. А за оние граѓани кои сакаат да донираат парични средства, тоа може да го направат преку македонските телефонски оператори на телефонскиот број 143-400. Инаку, Црвениот крст на Република Македонија денеска испрати конвој камиони со 100 тони хуманитарна помош што веќе ја донираа македонските граѓани за настраданото население од поплавите во Србија и Босна и Херцеговина. 5 камиони со хуманитарна помош се наменети за Србија, а утре од магазинот во Момин Поток ќе тргне и помошта за настраданото население во Босна и Херцеговина. Во четврток или петок се планира испраќање на уште 2 камиони хуманитарна помош за Босна и Херцеговина и дополнителна помош за Србија.